Македонија се случува вистински ценовен шок. Поскапува буквално се. Има ли излез од оваа криза, го опрашуваме еден од најдобрите економски познавачи, господинот Џевдет Хајредини. Господин Хајредини, добро дојдовте во студиото на Република. Така, да почнеме од оно што е најактуелно, тоа е бранот на поскапување. Што прво помислувате кога ќе влезете во продавница и ќе ги погледнете цените? Помислувам, кога влагам не е за мене лично, јас сум во пензија, имам децата и внуците и сите горе-доле за среќа се обезбедени. Помислувам и тоа многу, помислувам јер тие што се најпогодени, ако не сме ние, јер јас со пензиите и сопругата и јас, нити трошиме многу ти и да поскапат не. Помислувам на оние луѓе ми паѓа што ги имам и близки, кои имат, мојата сопруга работела редовно во живот, 35 години. Та има 17.000 плата. Ја имам повеќе, 700 евра имам пензија. Значи, та има 17. Просечната пензија е испод минималната плата, што е зголемија. Пензиите има и 10.000 и така натаму. Така да, ова е за тие слоеви луѓе, првиот ден, вториот ден, веднаш се соочуваат со тоа да нема доволно ни за јаде. Така, а цените на основните прехранбени производи на горивата отидоа до максимумот. Владата доцни со антикризните мерки, најавува дори до прва некакви мерки. Што треба да се направи? Тука сакам мало ја воведа да моје мислење. Вакви кризи во светот нити имало, значи од одамна, нити толку големи кризи не сме имале, не било очекувано. Така да се рече дека сите, дека некој е спасен, не, сите се во кризата е светска, меѓутоа релативизациите не смеат да бидат. Ако е таму, ако е во Германија, не е се исто. Така, не е исто ни просечната цена, ни просечната плата. Второ, оно што е битно, кај сиромашните држави, како што е Македонија и пред ова е сиромашна држава, значи, сега се враќаме назад. Дали кризата сега, ова криза што е за сите, ова што е надворешна, објективна, светска, какви форми и последици ќе има овде и дали мораше баш вака да не најде нас. Јер направени се до сега големи грешки. Независно што правдањето може да биде дека, па кој знаел дека ќе дојде до вакви порметувања во меѓународната размена, да поскапат сите производи, не само ендергенците и така натам. Меѓутоа, ние треба да се вратиме овој буџет што го имаме сега. Дали тој има можност и дали тој е скроен да има поддршка најпогодените слоеви на населението? Не. Тој е скроен, иако и да знаеле, не може ли друго, тој е скроен по секоја цена или да се одржи власта. Така е буџетот. Ќе ви објаснам зошто така мислам. Зошто и сега мерките што ќе ги преземе, што ги најавува, ќе ги преземе за да ги малу олесни, тоа го олесни товарот кај најпогодените, тоа не ќе може ова влада такви мерки да преземе. Сега најавува требованство за 200 милиони евра кој треба да биде наменет на најсиромашните слоеви. И начинот на кој е пласирана таа информација е декларативна, популистичка, демагошка. Значи, парите нема да отидат таму кај што не, треба? Не, нема нити да се... Не, може. За да може тоа да се провери утре дали стварно од некого ќе намалат непродуктивни трошоци. Тие сега требаше да објават вака. Не само 200 милиона ќе земеме од непродуктивните ставки, тие треба да кажат кои се тие ставки од кои ќе земат. За да утре, ако... На граѓаните ќе сакат контрола доша дали тоа стварно е остварено и на кои слоеви најсиромашни ќе се дават.
а тоа не е тешко за министерствата, за финансии и другите, тоа да го дават. Дека овие ставки и тоа, податок, овие во базниот период, минатата година, биле толку, годинава им земаме толку, ќе останат за толку, за да може, так, на крајот, кога ќе заврши овој период, да видат граѓаните дека стварно од некого е земено друго. Второ, во ребалансот, ова нема сила, ги гледаме, ние сме сведоци и досега, каква е, кои се расходите на буџетот и за кого. Нигде не, цел свет знае, ние знаеме дека имаме 144.000 во јавниот сектор, така, државниот и јавниот, само јавниот, да ги исслушам ова јавните предпријатија и така натаму, јер тие не земат плата од буџетот. Само таму дека имаме 144.000 вработени. Ги гледаме и нешто не е ништо изненадување дека 1000 луѓе договор за тело. Кој знаеме, еве овие вчера што првпат некој знаци има да и гона, неко 2 милиона за луѓе пропагандисти на владата. И што ги држаа како тајно и списоците. 810 луѓе, само една општина во Тетово имало договор за дело. Какви се тие договори за дело? Дали е спремна ова влада да излезе да рече ова се укинува, ова се укинува, ова се укинува? А не општото ветување дека 200 милиона ќе земе, ќе се. Но нема да се знае од каде ќе се зема, за каде да се дава. Апсолутно, апсолутно. Тоа и не е тоа точно. Зошто тоа не можат? Тие тоа и не можат. Јер ако задират да им земат на тие 1000 работници што пред неколку месеци ги распоредија со список, да не им брешат одите, јер вие не се сите тие социјални случаи, тие партиски милитанти што пукат. Не се тие социјални случаи, него тие оценуваат. Тие ако не им се даве, тие ќе излезат, се доаѓа во прашање таа така наречена стабилна коалиција. Како може да биде стабилна коалиција, ако таа се одржува со еден лажен функционер од Европска Унија, дека му се јавил на некои пратеники и така натаму. Тие се, овие се глупости невидени. Висок функционер се јавил, еден пратеник помигал вамо таа. Не викам ја дека е спас за ова држава да се менја влада. Мене ме чуди и опозицијската партија зошто сака да дојде во ова ситуација, јер тешка е ситуацијата, независно од се. Ама овие не можат да преземат во буџетот мерки кои ги доведуваат во прашање нивните гласачи кои се одржуваат од буџетот. Така, дали државата е пред економски колапс, да не кажам пред банкрот? Се не е ово 900 милиони евра кредитот МММФ? А дали забележавте како беше најавен кредитот од МММФ? Прво министерот за финансии од Вашингтон најави дека МММФ става на располагање 900 милиона за кризни ситуации во буџетот. Не е тоа. За во рок на враќање од 2 години. Пишто колку трае и до изборите. Види што се случува сега. Тоа он го најави од таму, иако 900 милиона. Е огромна сума. Чекајте, сега видите, има неколку дена најавија дека ќе дојде и дојде мисија на фондот, да не дозволува фондот да се дават баш како сакат овие. Дојдо, прв пат се случи, не рекоа, и рекоа ќе биде 3-4 дена мисијата овде. Бидна, не кажува што констатира, што рекле, што обично сите делегации, па и поединци што идат од странство, која ќе заврши излагат на телевизија, се договори. Овде више не се спомна. Ја предпоставувам дека луѓето тој видел што е овде, и не можете вие да користите пари како вас ќе ви текне, јер вие јавноста не знае. Еднаш, не до ова степен, негде овај Груевски, која беше на власт, Ставрински, еднаш слично нешто од фондот е дојдено и влечени се пари без дозвола на МММФ. Е, тие имат со нас, јер тие нив не ги интересира кој е овде на власт. Тие знаат какви луѓе сме ние. Тие дојдат. Така да прашање прво. Второ, тие ги земале, тие, нели се закануваат сите слоеви сега.
не гледате кој све не најавува штрајк, кој све не најава протести. Со од тие пари да им дават. Ама зависи што ќе се случи со државата. Упребот за купување на социјален мир ќе го не социјален, политички мир да не дојде до све им е во мнозинството. Таму. Да не дојде до евентуално вонредни избори, што кај нас биле до сега редовни вонредните избори. Нели? Од 2006. Па сме имали... Не, 2006-та последни редовни се одржани. Така, после тоа се имахме вонредни. Да, после тоа се когаш биле. Ние сме имале вонредни избори, 14-та и кога двотрзинско мнозинство имаше парламентот. Ја знам зашто, знае цел народ. Сакам да кажам, сега тие не само не можат да се справат, немат сила, немат политичка волја да преземат конкретни потребни, неопходни чекори, затоа што ќе ги засегат оние слоеви, оние корисници на буџетот од кои зависи коалицијата. Така, од друга страна, опозицијата најавува предлог законски решенија, значи за прехранбените производи да бидат ослободени од ДДВ, акцизата да биде преполовена на 5%. Дали е тоа едно од решенијата? Не. Дали е разумен предлог? Не. Само корекција на расходите. Ова што го предлага опозицијата, тоа значи уште помалу приходи во буџетот. Да, точно е дека ќе се... Социјалните структури треба да се не со цените на производите што се на пазар, него е исклучиво да се обезбедат пари во буџетот, да се скратат едни и да се зголемат тие што се за поддршка за субвенции, поддршка на сиромашните и така натам. Инако со цените не се решава проблема. Ќе намалиш цената, утре ева наче ќе мораш на предпријатие и приватна компанија. Ако со државна мерка ја огадниш цената, должен си да му ја покриеш загубата. И на СМО, и на МЕПСО, и на ЕВН. Так, тие така вака опозицијата вика, ама таму ќе се намала. Приходите во буџетот со намалување ово. Значи, по мене, едино е тоа што, на жалост, знам дека тие тоа не можат од политички причини, од отсутство на политичка волја поради губење на власт, да ја вршат преструктурирање на расходната страна на буџетот. Тоа народ... Каде да се скрати за каде да се скрати, таму да се... Па ви реков како, кој се бла? Па една Велика Британија, Джонсон, Борис Джонсон, намали за една петина државната администрација. 94.000 вработени. Ме разбирате, една Велика Британија. Овде такви работи не е можна. Но, господин Харидини, секоја влада тие вработување ги гледа како потенцијални гласачи. Па, ако ги изгуби... Ама сега сакам да кажам, тука ми беше зборот, дека тоа беше... И сме имале случај кога двотртинско мнозинство има, па поради некои политички причини, вонредни избори, му наложува Груевски на Ахмети, барај ти вонредни избори. Ме разбирате? Так. За повторно да биде избран Иванов за председател. Сега, тоа е тоа. Ама ништо сега не е ситуацијата сега уште по-сложена. Уште по... Јер тога го немавме ова. Сакам да кажам дека ова све што слушам ја, тие мора тоа да го прават, меѓутоа структурни промени внатре во буџетот на републиката. Така, како ја оценувате работата на актуелната влада на Ковачевски? Премногу, јас сум бил критички и сега сум, апсолутно, како што сум сега активен во социјалните, во јавноста, со владите сум бил. И сум бил подржувач, критикувал ја ВМРО на власт, сето тоа во ред ја ме разбира. Меѓутоа, знам популизмот тога и како. Ама дека ќе има потреба и ова нова да се бава вака со популизам. Водиме успешна политика, на владата е многу успешна, се грижиме за граѓаните, се грижиме за државата. Па сум им напишал, а што потенцирата? А за кого ќе се грижите, ако не за народот? Па ви друго се фалите. А вие се фалите за работи што сте платени да ги извршувате, а не дека да ви благодариме ние вас.
Вие треба да бидете казнети, што не... Еве да видиме инвестициите, може да имаш прашање. Така. Доцна, мислевме дека сега нешто ќе се попре. На дното сме, на самото дно сме по инвестиции. И не сме били добри никогаш со ставката јавна инвестиција во буџетот. Во буџетот. Секогаш, не само мало, помало од дотацијата на пензискиот фонд сме имале овај за јавни вложувања. Меѓутоа, иронијата е друга, што поради неспособност, поради на државните институции, и тие мало планирани пари не се трошат никогаш. Него со ребаланс на буџетот се препродуваат за други потреби. Нема овде клима за да стварне некој искрено, чесно, да се бори и да излезе пред јавноста. Вчера им кажа тамо на она конференцијата. Сите, да, сите сме виновни, али сега треба да се конкретизира. Ово е за ова, ово е за ова. Ова сите сме виновни, ја го знам тој систем, имам години. Народот е крив. Не е народот крив. Водството. Имаме ние власт над народ, над народот, не власт на народот. Така, значи ова влада најмногу се грижи за пиарот и за себе промоција. Себе промоција, ништо помало од претходната. Ништо помало од претходната. Исто толку гледавме. И тоа е се, која седница на влада, ќе се слика, ние работиме. Па што ако работите? Тоа ви е работа. Па сите, тоа ви е работа, не друго. Цел народ работи. Друго, платите, раз на плати во приватниот сектор. Што врска има владата со тоа? Че била платата просечна толку, тоа нема врска. Тој треба да кажува секогаш не колку е платата просечна, нека каже колку е платата во јавниот сектор, а колку е во приватниот? Ер приватниот сектор платата не зависи од одлука на влада и од желба на влада. Так. Второ, работодавачот не ја зголемува платата на работниците кога не ја зголемува добивката. Него зависи од цената на работната сила на пазар. На оние стотини илјади жени во Источна Македонија, најмногу во текстилот, нема гајле, тој собственикот да им дава. Тие работат за 15, за 18. Тие работат за 10 илјади, работат, нема што да прае. А тој ка владата, зошто владата? Народ работи за да се прехрани, а не зашто рекол Ковачевски да работи. А нека фокусот да го даде на јавноста што прават во јавниот сектор. Бројот на вработени, плаќање на гласачи на партиите на власт, што е, тоа е тотално... Нигде го нема во светот, за да се одржа. Уцени, меѓусебни, на власта, амнестии реципрочни. Ти не криеш корупција за тебе, за мене не кажа, ја ќе кажа и јас за тебе. 20 години, еве, брз, што обшто не се слагам со овие странци, паќа и од Америка. Таа вика, вчера нашла, Валсад да кажува, дека корупцијата види богатите. Така, тоа ми е следното прашање. Со корупцијата сме на ниво на Колумбија и на Етиопија. На Колумбија и на Етиопија. И она открила се, че си оди, она ќе дојде друга, брз. Вика дека... Но не дека тоа не е така како што го кажува. Тоа е сосема точно дека на тоа ниво не е корупцијата. Па е во реде тоа. Во реде тоа, ама таа тука беше 4 години. Таа фино знае и таа треба да кажува, не да оди на гости по дома, на министри и на лидери партии. Јер ти ако прават лични односи со луѓе од власта, овој амбасадорите странски од Европска унија и така натаму, тие после против нив не зборува. Тие треба да ни кажат исто се. Гледат тие дека има потреба со име и презиме. Дује 20 години на власт. Тоа ми е посебно. Важите за голем критичар на Дуј. Зошто во народот има печаток дека сте недопирливи? А не, јас не сум важен критичар на Дуј. Јас сум бил поддржувач на Дуј. Добро, сега сте. Па како да не, не коалицијата на Дуј со СДСМ 2002-2006 не била до ова степен. Тоа што почна 2008 и продолжува до сега, Дуј држи, нажалост, поради односите политички конфигурацијата во Македонија, станува неопходен услов за
формирање на влада. И тие се, значи, тука не е само дуј за тоа. Тие дошло им одговара на власт. Албанците, албанците. Не се сите албанци дуи. Никој од македонските партии и лидери не ги интересира што дуи праја со луѓе што не се со дуи албанци. Како ги малтретират министрите на дуи, градоначалниците на опозицијата. Тоа на Заев, на Грујовски не ги интересираше. Дуи, тие со дуи врзани се, 80-100 илјади луѓе, ме разбират. Пак не се албанците толку. Таа дискриминација на албанците кои не се дуи, не го интересираше Зоран Заев, ни Ковачевски, ни Грујовски. Ја нив ги критикувам, ќе за да се одржат на власт, зошто е тоа така, ова е подлабока тема, не е ни моја, да зависат така коалицијата, да се прави дека е представник на албанскиот народ, а то има едно од 120 пратеници, има 15, ме разбирате? Така. И тоа 23 са он ги зеде со една влага невидена, дека ќе има прв премиер албанец. Прво не решете 100 дена, ќе има. Па го повлече тоа барање Али Ахмети. Никој не знае, ама знам јас, јер јавно Грујевски Заев му се заблагодари, јер он кога ги доби тие 15, и сега не беше услов за влада, после го повлече барањето. Дури Заев му се заблагодари, добле се на Али Ахмети, го повлече барањето. За да не биде скрос тоа пропаднато, ама последните 100 дена. Што добиват албанците, ако било толку корисно 100 дена да имат албанците премиер? Чекајте, чекајте, на дуј не гледам што чекајте, би чекајте, не, албанците дуј знам ја што добиваат, добиваат некои гласови, не сите гласачи, него за два пратеника. Што па да па види што правиме сега за политиката на државата. Ако било толку важно дека за 100 дена албанците ќе бидат сречни, што ќе им биде премиер албанец, па македонците те околу 3000, колку околу 3000 дена ќе имат, значи ние сме заробени од македонците. Чим 100 дена ќе бидеме ослободени, значи до сега македонци не биле премиери, како сме издржали ние. Да не се лажам, тоа е пазар помеѓу, беше пазар помеѓу Заев и Ахмети за да може да се изгласа влада. Па добро, ама тоа ни ти, ни ја не откриваме ништо тука, меѓутоа да не мислат дека сме... Остало ја овие работи и ги кажувам. 20 години, не гледате дека 20 години не може на власт скоро се дуи, ни еден не одговара за ништо. Тоа сака да кажам, толку ли се безгрешни до 20 години, никој да не одговара? Не, обвинители, суди и албанци, од сите нивоа, ни еден не може да се замисли, тој мора да биде од огранокот на партијата член. И не функционира, затоа тоа е таа доверба, меѓу другото, 8%. Значи не може, и вама така е, меѓутоа тамо е карикатура, тамо не само суди, не само обвинители, така натаму. Па како се однесуваат на суди, на рошиштата, функционери што некој отидоа да одговара за марзвелзарци, за изборите, ги вредјат судиите на рочиште, им се закануваат на сведоци, им се закануваат на обвинители и никому ништо. Им даваше потврда Талат Џафери да не се јават на судење, многу биле зафатени во собранието. Тоа се вика држава во држава или премногу сила си на земја? Не, ништо, не одговара за криминал. Не одговара за криминал. Пукат со пушка на јавни места. Не сега. По свадби, рануваат луѓе. Никој не може да ги... Апсолутно. Значи, ова е... Претерано, јас мислам дека мора да има ова работа крај. Оружје не им земат. Сега некоја која се меѓу себе двајца функционери на Шајер, па едва успеале едниот да го... Тој, јер тој бил подржан од другиот функционер на безбедносните служби. Сите овие сигнали не им се доволни на партиите, на лидерите македонски, на Ковачевски,
порано на Груевски и така натаму, за да се барашува тоа што докаде воли. Ке се најде ли некој да ги дисциплинира дуј? Не, треба коренити не така. Он се за сега тие се тука самите. Значи самите се криминалци. Самите се криминалци. Немаат конкуренција, немаат конкуренција. Тука конкуренција меѓу останатите, не знам, албански партии. Не треба таму кај албанците. Ова е најголемата грешка. Голоб во Словенија доби се го доби да кога ја формирана партијата. Сега скоро 3-4 месеци. Во политиката празен вакуум нема. Никој тоа прашање вие го поставувате, грешат сите и ти и другите, па што ќе биде? Нека влезат во затвор криминалците што се на власт, за неколку дена престроување честните луѓе ќе излезат. А не да ги плаќат гласачите со пари од буџетот. Мислам дека тоа нема да се случи во скоро време. Е па ако нема, да. Нека се прашуваат. Само кој може да ми реши дека ова не е точно? Точно е. Нека одговарат. Што е со скандалот со Телеком? Што е? Телеком вика заев со новите директори кога дојдеа и ако старите ги осуди судот во Нью Йорк затоа што дале милиони долари евра мито на македонски функционери. Тамо осудени, разрешени директори на Мађар Телеком. На Мађар Телеком треба да им се реше, а не вика да завршам заед ги прими новите и во сообщението вика ќе продолжи искрената соработка со Телеком и во иднина како и досега. Како и досега ќе не ги корумпират, ќе продолжат да ги корумпират и сегашните функционери на Македонија. Нема друго. Така. Моето следно прашање е во делот на инфраструктурата. Македонија има една меѓу најлошите инфраструктури во овој дел на Европа. Дури Нобеловецот Кругман, кој неодамна имавте среба, кажа дека патиштата се лоши и дека треба да ги поправиме. Кажете ми, повторно поврзано со ДУИ прашањето, нели им е незгодно на ДУИ кога одат кон Косово, кога гледат каков е таму автопатот, а каков е кон Блаца, 20 години се на власт? Па знаеш кого Заев правеше координатор за изградба на автопатишта? А знаеш ли не? Не. На влада. Бујар Османи. Бујар Османи координатор за изградба на патишта. Бујар Османи за употреба на јазиците го праќа за комисијата, Венецијанската комисија. Бујар Османи за се. Да, ме разби, чекај, за јазик. За тоа. Значи, па сеја кој е виновен? Не е дуј, како тука 10 километри, па 2 километра одат да почнат. Па и не ги стојат багерите. Стојат багерите. Тие, со тоа што ќе приближуваме кон крајот, тие излагат на телевизија, ние пошуп. Ти треба да одговараш зашто 20 години не се изградил. Не да те фалиме што ќе почнеш, а нема ни да завршиш никога. Што ќе изградиш? Друго, автопатот Кичево-Охрид. Тоа е посебна болка. Беше што беше. Меѓутоа, каква финансиска дупка е тоа? Ова трајање. Еве зошто да објаснам на вашите гледачи. Сега со овој раст на цени, сега изведувачите што помалу работат таму, помалу, те чепка. Сега сите тие износи месечни што треба да ги земат од кај што се финансираат, растат цени. Така, растат сите. Веднаш разлика на цени ќе пресметат. Сите градешни производи сега износот планиран, да. Сега износот од предвидениот првиот од ВМРО е дуплиран. Сега е од 300 на 600. Таму скандал било и тога. Со кинезите, со жутите, со милионите, никој. Тоа е проблемот. Тоа е проблемот. Таму е такви финансиски дупки во изградбата. Друго, сега се поставува прашање ово, и на крај мислам дека при крај сме, да прашање е дали е толку до сега акутно да се трошат парите таму, ер кај што не сме имале, че немаме, кога овде луѓето ќе ни останат без леп по буџетот. Да, ер тоа ќе го изградиме. Ние го ја имаме обиколницата овде изградена. Да. И тамо имаше малверзации и кражби. Па тамо вие не знам да сте поминале некогаш. Нема коли.
Нема. Од тамо до тамо одиш, не се разминуваш со кола. Тие не се лошо да се изградат. Ама за богати држави, за богат народ, што тоа не за народ што нема леп да јаде. Не, значи све времето. Кога времето? Изградене своевремено единствен пат што овие се фала дека со, на, реони со албанци. Со, реони со албанци изградени се 90-те години, 90-те автострадата Скопје-Гостивар. И жими тоа. Иако и тој не е јавто под посите ама стандарти. Ама дови за тогашни услови. За тогашни услови. Иначе за... сега да не се лажеме дека... Ама тоа сега треба реконструирање. Та. Треба за тогашни, па знаеш како било порано. Немаше недела ден да не загинуваат луѓето на релација Скопје-Гостивар. Тето и Гостивар. Нема. Тоа, тоа е друго прашање што те се поминале скоро 25 години. Ме разбирате? За тогашни услови беше. Па и тога не е правено така затоа што немало пари. А овде ние гледаме, ако гледаш телевизија, ако гледаш сообщенија на владата, тоа нема проблеми вопшто. Све успешно. Све... ќе расте цената 10. Лаже, не знае министерот. Ме разбира. А тој, дека тарифата скапа се, ефтината се укинува, не кажа. А таа самата 15 е повеќе, струјата. Што е посебна болка на, на пензионерите кои се дома. И така натаму, так. И така натаму. Излагат на телевизија, зборуват. Вие, тие што не знаат, луѓе што не се упатени, добро бе вика, што ги критикува, види што пратат луѓето. Господин Хардини, ви благодарам за разговорот и се надевам дека како држава ќе излеземе од оваа криза. Па че, ние немаме што тука. Ова долговите катастрофа е во иднина. Ако овие се трошат две години, по две години е тука. Кој ќе ги плати? Кој ќе ги врати? Па ти знаеш што реше министр за економија? Бектеши. За економија Кришник Бектеши. Вика, ова се правда, сега земаме кредити од МММ ова тоа, ама да знаете дека ги враќаме долговите што ги зели претходните влади. А тие се во сите влади. А он е министер од претходните, тие... од партијата негова. На самите негова. Себе си ги враќаат. Да. Да. Он кажува тоа, излага на телевизија, и ја отишел се во Вашингтон, стратешки диалог прави. Како стратешки диалог? Ви благодарам уште еднаш за разговорот.